Ti što znaš. Aj. Aj, do tuka je dosta, ja? Dosta je? Aj, oj mi se so zdravje. Zemi ovo da ne zaboravim, ke si ja vratam nazad kakve su. Dobro. Taka. I da se vardiš od loše luge, od... Znaš, da se gledaš. Znam, ženo. Sam po svetot. Arno me učiš. Toku i jas nešto da te poučim. Loše luge ima po svetu, da znaš. Znam Mnogo da je loše znam. im. Ako sakaš da znaš ko je loš, ko je aren, ke mu se opuliš v oči. Vako ubo, če ga pogledneš v oči i tamo mu pišu ali aren, ali ne aren. Ama treba da umeješ da čitaš, zato ubavo opuli se, pogledni Dobro, i ke ženo, znaš. dobro te razbrav. Ubavo me učiš, ama Ubavo jas te nešto da te poučam. Jas, dodeka sam na pečalba. Kako šo je redot da si čuvaš sve što treba? Da me čekaš. Ke da čekam, ami kako? Kućata i decata da gi čuvaš. Ke gi gledam? A jas pak je gledam da spečelam nešto. Mi zato odiš? Ako ne, pojke da ima za zimava da pominimo. Така. Ај Да си сега. ми жив и здрав ти и да не береш гајле. Добро. Тебе Господ те дарувал со жена домакинка. Dobro, сега Ке да... ти гледам и деца и куќа. Само ти спечели нешто и жив и здрав да ми се врати. Ај сега оди ти и јас ќе тргнем. Не личи. Оти? Не личи. Ти треба да одиш, а јас да те гледам. Ај, Така е гледај, редот. ај, гледај. Ај. Ај со здраве. Дај да те видам. Запетлан си? Запетлан си. А оти срамота е отпетлан да одиш. Ајде, со здравје, со среќе, со убо. Човече, да те прашам нешто. Позастани малку ако сакаш. Кажи бе, пријателе? Па како што гледаш, јабанџија сум, не сум одовде. Сум тргнал на пат. Али знаеш некој набожен човек во селово што ќе ме прими на спиење вечерва? Само да преспијам, толку. Ами јас сум ти тој, бе, пријателе. Од мене понабожен човек нема во село. Навистина. Ами јас за Арно да правам сум се родил на веко. Лал да ти е. Ајде. Навистина сум. Ајде, ќе преспиеш кај мене. Среќлијат човек сум бил. Ајде. Ама само за спиење. За спиење, за спиење, ајде. Овде? Ајде. Понабожен ти. Кажи само. Здраво живо. Домаќине. Еве, домаќинке. Здраво живо. Како и друг пат што си правам, така и сега гостин ти носам. На спиење. Гостин. Да. Повели, пријател. Добре, дојде, повели. Седни си. Благодарам. Повели. Ајде, ма жено се, што чекаш? Што? Ајде, донеси нешто за каснување. Не треба, си носам јас овде во торбичката, само за спиење дојдов. Ау, како било. Сега јас ќе донесам. Ама не треба, што ви треба? Ајде ти. По една ракијичка пред јадење може? Не, благодарам, не пијам. Може. Жено, и ракија донеси. И ракија, де, ами како? И сама си знам. Ај, повели. Ај, добре, дојде. Ај, добре, најдов. Ај. Ај, на здравје. На здравје. И каде ти, пријателе, по патиштава? Од печалба или на печалба? Јас тргнав в град да се зафатам со некоја работа. Ако биди Арно. Па сега, вака повеќе не се издржу. И внимавај само во градот да не го загубиш и она што си го понел. Знаеш како е, голем град, големи е рамије. Сум понел. Од каде јас сиромав да понесам? Туку собрав така нешто малку колку да почнам. Ако оди Арно, ако не оди, да сме здрави и живи.
Како живеете овде, има за леп? Хајде, јади, јади. Има вре, има дал Господ. Луѓе, благодарам на вистина, се најадов. Тогаш постелата ти е готова. Ај. Колку што видов, по очите им се чита дека се овие лоши луѓе. Се ми е страв дека насум ке сака да ме отепат. Добро, толку ли не видов дека сум сиромав и ова малку што сум го скрил во торбеви и во пазови, да сака да ми го украдат. Оди да станам јас да се избегам дури е време. Ама е побегнал. Трчај по него. Мајката не. Што е, бе? А? Го најде ли? Како се сети мајката? Избега. Имал век човекот. Пупе! А толку го гостехме, пуј! Да прашам нешто, оти да не ја грешам пак. Арно, човече, прашај. На Ако можам, ќе ти помогнам. Арно, на далек пат сум тргнат, а еве уште малку ќе ме стемни. Да знаете некои добри луѓе во селово што ќе ме земат на спиење вечерва? Абе, знаеме, оти да не знаеме. Се може да се случи повеков. Туку да те пратиме кај нашиот поп. Кај попот? Тој е добар човек, тој ќе те прими. Арно, ова за попот навистина, мислам дека е добро. Што ми е побожен човек ќе ме прими, веројатно. И по твоиве очи гледам вака дека и ти си арен човек. Ви благодарам многу. Оди на кај црквата. Аха. Таму ќе го најдиш негде. Арно. Благодарам. Така.
Ај со здраво. Ај со здраво, ај. Не бери гајле ти, човече. Оди ти до кај мене дома. Попадијата е дома. Ќе те приберем. Ти речеш, попот ми рече вака и вака и вака. Арно. Јас ќе одам до кај црквата, имам некоја работа, сетне ќе се вратам и ќе каснеме нешто. Арно, попе, како ќе речеш ти, така ќе правам. Ајде. Ајде, ајде оди. Со здравје. Ајде. Кој зборува вака кога попот не е дома? Не сгрешив. Сум ти месила еден мазник, па бела погач, па пржена кокошка сум ти направила, па гуракија, вино 3 годишно. А ти сакаш да си одиш. Ај касни малку па оди си. Еми морам да одам. Ич не ми се оди, така да знаеш. Шо мерак си истеравме. Помил ми е и од погачата, и од кокошката, и од се. Добро. Тогаш утре рано наутро, кој ќе одиш за наполе. Јас ке ти оставам пред порта. Така? А јас ке бидам зад порта. За те видам. Ај сега да си одам, ај. Немој на главната порта, туку на малава врата, одзади. Ајде. Ај... Значи, не морам да ја гледам попадијата во очи. Се ми е јасно каков човек биле. А попот на вистина добар човек. Си го погледам во очи и гледам. Арен, ама... Ај белја сега. Здраво живо. Здраво живо. Повели човече, кажи што сакаш. Дедо Попот ме прати да дојдам да преспијам кај вас. Рече, има уште некоја работа, па да дојдам да ви кажам за што се работи. Има. Туку, ајде да не стоиме пред порта. Влези, сега ќе си дојде домаќинот твој. Ајде. Повели човече. Благодар. И така велиш, на муабетот си стоја. Ќе те отепаш, а? А зошто? За ич ништо? Ќе да мислеше дека имам некоја пара. Друго нема. Аман ме... Секакви луѓе има на земјава. Што не рани пустата? Море рани, ама ги има разни. Туку, мене ме спаси само тоа што ги гледав во очите. Ги гледав во очите и ги прочитав дека се лоши луѓе. Само од тоа куртулив. Како бе? Во очи ги гледаш, а? Да. И така откри, оти се лоши. Да. Како така бе? Мене не ми се верува ова работа. Види, попе, јас сум помалку видовит. А, Ама не погодувам секогаш и ако се расчуе низ народот ќе мислат дека сакам да земам пари. Затоа не кажувам многу. арно велиш. Ти не бери гајле, јас нема никому да кажам. А и ти утре ќе си ја лепниш, ќе си оиш. Така ли е попадио? Така е. Така бре, попе. Така е. Само слушај. Ај, погледај ми мене малку во очи. Ќе ти платам колку сакаш, само така да видам. Нешто да ми кажеш. Не треба плаќање, ама ако сакаш... Така без пари ме, ај погледни ме. Гледам еден мазник, печен, убав, ама скриен. Потоа... Чекај, прво да ја опитам попаѓата.
Амори попадио. Вистина ли е ова што го кажува човекот? Има ли кај нас мазник? Има еден. Требаше да дојди. Мислев дека ќе дојди. Гледам една погача печена бела, па гледам едно пиле пржено, па вино 3 годишно, пагур ракија. Чекај. Почекај. Жено, има такво нешто кој што вели човекот погача, пржена кокошка, вино, рајќија? Има, домаќине, има. Мислев, требаше да дојди. Па мислев мајка и татко да ги викна на ручек, па да бидат готово за утре. Потоа има... Чекај, не треба, доста е. Видов дека знаеш да погодуваш. Ама не сакам да се шири глас, не сакам такви работи. И не бери гајле. Ти реков, никому не кажувам. Знаеш како чувам јас тајни? Ваков сум. Само слушај. Ајде да слушна некој. Ете, да протропа некаде по паѓата. Ништо, ти ќе си оиш и да слушнат, а и род тебе нема да видат. Попади ори. Дај, ако е тоа јадењето вистина тука, кој шо вели човекот, дај да го нагостиме, ете пари не сака за оваа гледање, дај барем да подкаснеме, од ова ептентенко ми се виде мене. Нели пријателче, и тебе не те држи ова. Не сакам. Се најавав, сит сум и благодарам, не сакам повеќе. Епа, лели е така, пријателче, ај сега да си легнеме, да си се отпочиниме. Ти имаш вода, ќе си легнеш подготвена ти, јас со побаѓата ќе преспијам. А утре са бајле, рано, уште во заранта, ќе станам, ќе те разбудам јас тебе и ќе те подиспратам, да не го сгрешиш патот. Некаде. Ко те гледам, бе, пријателе, не можам да ти се изначудам. И велиш, така се спаси од крвникот, а? Некогаш можам да погодувам, ама некогаш не ме бива. Со сите работи е така, пријателе. Па и со твојата. Затоа и не сакам да се знае за тоа. Да не сгрешам некогаш. А сега да си легнам. Јас утре ќе си станам рано сам. Не мора да ми испраќате. Оти и ти имаш утре многу работа. Како би дувало така? Па треба да те испрати. Па и домаќинов му има многу работа. Нели домаќина рече дека ќе одиш кај... Не е само за тебе, си имам и јас своја работа, пријателе. Си има тој многу работи, туку јас да раскранам од јадењево, а од мазникот ќе ти клам за попа. Ај сега носи го гостинов на спиење. Ај домаќина. Со ова сум јал. Ај. Кој ѓаул го донел овој? Не можам во очи да го гледам. Се ми се чини дека во очи ќе ми види за она. Туку билки ѓаулом ќе го однесе, па ја ќе си терам рад. Сега, пријателче, јас ќе те испратам троа од селото. Ајде. До тука, пријателче. Од тука натаму, патот тебе гледај го. Прав е. Ти лево-десно нема што да гледаш. Само право ќе си одиш и ќе излезеш од селото. Јарно, попе. Чекај. Ми остана мерак, бе, на душата ми остана така, да ми каиш уште нешто. Те гледам, оти ме гледаше во очите. Као да сакаше нешто да ми каиш, а не ми кажа, да ми каиш, ќе ти платам, бе. Не треба да ми плаќаш. Сакав да ти кажам, ама се мислев, ако ти кажам да не ја сгрешам, попе.
Ама ако не ти кажам, па да не аз грешам уште повеќе. Едно ќе ти речем, ваков добар човек не сум видел на светот. Лели сум добар, кажи ми. Навистина е гревота некој да те лажи. А те лажи, да ти кажам. Ме лажи некој? Да. А кој ме лажи, кој? Па жена ти. Попадијата? Да. Како бе, што ме излагала? Таа има љубовник, да ти кажам, и она со мазникот и тие работи што ги погоди, сето тоа е направено за него. Сега тој си е дома, кај неа, ќе си права што ќе прават, а сето тоа ќе си го однеси на нива и... Абе, дете, чакај бе, дете. Абе, ти свесен ли си? Пријакал ли си? Ама знаеш ли што зборуваш, бе? Знаев дека ќе сгрешам, ама... Еде, појди дома, ќе видиш дека тоа е така. Дете бе, ти уште ми кажуваш такви работи. Сега готов си. Сега те отепав на место. Оти, попе, немој, попе. Оти, тоа го видов во очите на жена ми. Жена ми рече, ќе гледаш во очите на луѓето и ќе се види се. А ти во чии очи гледаш, бе? Во очите на жена ти или на жена ми? На жена ми во очите, не. Жена ми рече во очите да гледам на другите. Ще те отепав, брат. Ще те отепав. Море, жена му рекла да гледа во очите на жена ми, демек на попадијата. Море, требаше јас да погледнам во неговите очи, па да видам шо човек сум прибрал дома. Ете, не чини да е човек многу добар. Море, да си се приберам јас дома, а тој за попадијата моја така. Море да не грешам душе јас. Си ја знам попадијата арна е. Ај, да не си одам дома, али да си одам сега. Море, во мисла ме кладе керата. Ај да одам дома, сетики, да видам што е. А сега, еве го сето она што го сготвив. За малку ќе го изедеш оној шутрак заедно со попот. Ај сега, оди побргу, па после знаеш кога да дојдеш. Никако не знам. Ама ќе останам уште малку. Ќе ме отепаше на правди Бога, Попов. Арен човек е, само многу го налутив. Може и не требаше да му кажувам тоа за попадијата, ама... требаше да си молчам. Христијанине! Христијанине, чекај! Ќе ме отепа овој. Христијанине, чекај, бре, чекај! Христијанине! Чекај, бре! Чекај, еј! Христијанине! Оле, отидо! Христијанине! Оле, загинам! Христијанине! Чекај, бре! Немој! Ама, Попе, немој! Сгрешив, не бев прав. Она за попадијата излажев, не беше вистина. Не се плаши, бре, човече. Не те тепам, не те карам. Ти не си ме излажал, туку вистината си ми ја кажал. Вистина ја најдов по патијата со тој керата. Фала ти, човече, што ми отвори очите, да не ме прават будала по патијата и тој керата. А сега, ај со мене дома. Да го изеиме мазнико
и сето друго што беше приготвено за тој керата. Ај, ќе касниме малку, добро. Да ти кажам, попе, Шо? многу ме исплаши. Па шо? Мислев ќе ме отепаш. Ама ич не требаше да ме удриш. Сам ќе си умрев. Демек ме гледаш бабачко и си велиш ако ме подбере овој. Многу ми беше страшен. Ај сега дојме, кај мене да кастиме, Ај. сетне едно ќе се пари ќе ти дам. Со сермија да се сториш. Арно, поп. Ајде.